За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани слушатели и гледачи на Пела, добар ден. Како и секој петок во изминатите 7-8 емисии, имавме навраќања на минатото и овој пат се навраќаме на убавите моменти, оние најубави спомени во врска со спортот. А денешна тема ни е одбојката, пред се, бидејќи мој денешен гостин, а и ваш, оној кој што ќе го гледате низ разговорот во нашето студио, е господинот Глигорче Гиче Локвенец. Добро ни дојдовте во студиото. Благодарам на поканата. Поздрав на сите слушатели, гледачи на вашето радио. За вас имам три идентитети. Па кој е прв, вие ќе одредите? Одбојкар, генерален секретар и организатор на традиционалниот турнир. Добие три, кој е прв? Како ве препознава? Гиче одбојкарот? Скатираме така за одбојката. Гиче одбојкарот. Па да започнеме со одбојката, нели? Мада во ракомето добив полна афирмација. Значи, поголема афирмација како спорт и појак. Па после мисто така и со малиот фудбал, кој, ете така, неочекувано стана, ќе ви кажам понатак, и на ниво на Југославија. Е, спектакл. Да, спектакл. Меѓутоа, тоа ќе дискутирам, беше во едно... Да, редоследно, однака, да, хронолошки. Да. Прво бевте одбојкар, па во одбојката, еден од најголемите успести што се ги постигнале, уште во младите години, е прво место како репрезентативец на Македонија во тогашната Федерација Југославија. 1972 да. Година, тука е запишано, јас имам еден куп книги, во сите книги вие постоите. Да. Значи, ајде да се подсетиме, тоа беше турнир на сите републики и покрајни од Југославија, да. А се одржуваше во Скопје. Во Скопје, да. Што да ви кажам право, значи, да е далеко 72 година, почнав како 10-12 годишно дете во Тутонски комбинат. Во времето има екипи на Црнибор, на Микрон, на Билјана, на Тутунски комбинат и тука со работници. Значи многу екипи во Одгалов? Многу, значи имаше ЗИК, имаше многу одбојкарски екипи и меѓу себе, и така излегуваја тука и талентите. И тие одевне во 11 октомври, како најнапредни. Тука се собираше квалитетот? Да, квалитетот и... Така, на 12 години почнам да тренирам во 11 октомври, висок, снажен, сите тие предиспозиции ги имам. А во тоа време бе редки високи луѓе во Прилеп? Да ти кажам право, тогаш ние бевме одбојкарите највисоки и ме зедоја на неколку утакмици, 3-4 играчи од 11 октомври, играме кошарка. Значи, играме за... И тоа е спорт кај што се бара висок? Да, из Македонија. Така. 11 е моја прва љубов, нормално, тука се развив, тука играв, тука добив афирмација како квалитетен играч. Играв не од македонска, па влегов не во втора лига, каде, ете, услови никакви. Значи, Партизан се играше зад на асфалтното игралиште, а почетоците се напред на цигла на 11 октомври. Значи некој нестандардни игралишта. Тоа е формиран 61 година, а женските се 64 година, каде изонредно настапува во Македонија и мислам дека 65 година го освоија првото место во Македонија. И така, 11 октомври се развиваше. Значи, од македонска одевне во втора лига, немаше средства, значи, имаме средства за пат, за некоја награда, храна, и одредена храна, не ти шо сакаш, него, ќе ти одреди тренерот, денеска тоа ќе јадиме на ова патување.
Значи ве дружуваше љубовта кон Бојка? Да, прави љубовта, абсолютно. И како што стануваше во втора лига, почне по малце преми да ни дава. Јас се радував како дете мало кој ни даде првите тренерки. Стварно, квалитетни, патики, да, стварно да заличиме на клуб. Тоа бе ентузијасти на управат, значи покојни се сега. И тие праја најуслови да биде онолку колку што треба. Стално бил ракомето пред нас и фудбало бил пред нас. Кошарката, одбојката, пинг-понго, да биле некоја, ајде кажам, втора или трета категорија во Прилеп. А имал многу посетители, многу заинтересирани, многу гледачи, многу навивачи имаме. Значи, во Партизан ви кажувам, достигна цифра од 3000 гледачи на тие второлигашки надпревари. Значи Прилеп го засака овој спорт од Бојката? Да. Патуваме или со собствени коли, со собствени, или кога одевме Белград, со воз, со кушет кола. Интересни работи, сепак. Имаше дружење, сигурно? Имаше дружење, не, а, мислам, дружењето е успехо на клубо. Така да имаше и одлични надпревари и падови на 11. октомври. Оти веќе, кога почне со пари, со премии, со што ти ја знам таму, и веќе почна екипата се осип и почна да ода во Скопје, во Работнички, и ни ги зеде неколку играчи. Вардар ми зеде. Значи, без Прилепските одбојкари, Вардар не можел Работнички да се замисли. Значи, ние бевме главни иницијатори на успесите на Вардар и на Работнички, кои беа тогаш во прва лига, во своји глави. И сега дојдов... 11. октомври. 11. октомври бил во средината, значи, на табелата. Има, да ви кажам дека учествувал два пати на квалификации за влегување во прва лига, меѓутоа немало тоа било во 60-тите години. Да, да. Дали бие бевте пред 7 дена? Јас тренирав, значи тренирав, бев по старите да отидоја, не ме зедоја мене, јас само бев резерва. Премногу млад бев. Премногу млад, зедоја на такви утакмици. А бевте сведоци на тие настани? Не, се одржаја тие надворот Македонија, надворот Прилеп, така да... Али тука бевме, значи со резултатите, со постигнати на тие квалификации, можевме со еден играч, два, појачувените од Македонија, да земиме од Струмица или од Варта, да влезе... Но можности сигурно немавте финансиски да... Не, апсолутно, ама не станува финансиска помош. Така. Но подоцна се случува конкретно на 60-тите години, сепак да стане второлигаш прв пат во историјата. Да, во историјата. Стана бевне стварно добра екипа, бевне. Имавме талентирани играчи. Се носени, можеме да се носени и со Вардар и со Работнички. Значи, тесно сме губеле 3-2, 3-1. Па сне ги тепале, може во анализите во, да се види во надпреварите со Работнички, знам се сеќавам во Скопје. 3-2 изигравне, надпревар, многу тежок. Али не однесува ја во една сала, тесна е публика до увото. Дали да... Која сала беше таа во Скопје? Не се сеќавам. Скопје немаше тогаш ни една сала? Немаше, некоја училишна сала, 15-20 сантими беше оддалечен зидо од игралиштето. Значи, мора спортистот да се чува, да не се повреди случајно. Апсолутно, да. Јас се повредив, брадата ја скинав на еден пат, се фрлив по една топка, ние од бекарите го нарекувам упијач, и се драснав така, се повредив. Прилепски и не те многу голем. Јас викам, и не само во бојката, и во ракомето, и во фудбало, и во пинг-понго, за нешто постигнеме, да се докажеме дека вредиме. И така доживеа, ете, втора лига беше најмногу. Овде играме со Војводина, еден, можам да потенцираме еден надпревар. Во Војводина влегуваше во прва лига, играме во ДТВ Партизан, значи преполна сала. Војводина одновисно стана и една од најдобрите југословенски екипи. А како не, во се, и во играчи, и во тренери, тај водечки
seljamo Srbije. Se sećam uglavno 3-1, etepavne ovde, tam ideš... 3-1 protiv Vojvodine. Da, Vojvodine koja je vlezeva u prvi. Da li to je jedan od najgolemite vaka uspesi? Da, uspesi. Тогаш ја дадох може и најдобрата партија јас во двојката. И добив понуда да играм во Нови Занеси. Одма после на преварот ми вика, имаш и за студирање, и за учење. Меѓутоа, ете, од прилет не се не излеговне. Така. Да ги подсетиме по возрастите, а да ги запознаеме по младите, на која позиција игравте? Кои беа вашите вака вредности гледани од стручњаците? Играв јас, значи, редовен бев во првата шесторка. Играв најмногу бев блокер за блок и смечер. Смечер и блокер? Да, и серва имам. Да, и серва. Сега, како серва што е напад, тогаш имам не така интересни јапонски серви ги учевне, кои директно се земае од противнико. Интересен спорт, али сега денешна одбојка отиде веќе многу. Изминати се многу децени. Да, али треба да ја пратиш така. Бевте и капитен на екипа. Да, да. Па како се станува капитен? Дали ве избра... Најдобар играчите. Играчите како најдобар играч. Но не само најдобар играч, туку и... И карактер и се, значи, треба да контактира со сите игри, да, со сите играчи треба да видиш, нема карви, си изгубила топка и пет ќе изгубиш. И па ќе го потапскаш по рамоте, ќе му кажеш, добра е, смири се, оди ми на редната топка. И така, а не да му се развикаш. Значи едно охрабрување. Охрабрување, да. А знаеш дека е квалитетен. И против никој игра одбојка. И тој знае да нападни, да блокира, да одбрани, да сервира. Така да 11 октомври беше во, ете така, во средината, или да кажам во горниот дел на табелата, каде страхувале и екипите кои идеја во Прилеп страхува, и Струмица. Струмица, еден Никола Донев, репрезентативец на Југославија, овде не можеше да не тепа со екипата, не можеше, губеше. Спомнавте дека имавте понуда од Војводина. Што се случи со таа понуда? Да, тогаш родителите така беа, не ме пуштија, пошто ете, беа и брат ми и сестра ми беа на студија во Скопје, и немаш, тие мислеа дека ете, да не треба пари да ни праќава. Со такви свајчања. Доколку прифатевте, ве очекува и на прерив во првата најсилна лига абсолютно, во Југославија, да. А таа лига беше и во Европа една од најсилните. Најаки, 76-та година се одржа Европско првенство во одбојка во Скопје. Така на тоа Европско, два тројца играчи наши беа, поготово Владо Богоевски, Македонец, да. И го избраја за најдобар играч во Европа. Вие го следевте тоа првенство? Гостојден, да. Значи бевте присутен во Скопје? Присутен во Скопје, во сала Расадник. Не во сала Расадник, во Накале. А бевте присутен не случајно, туку тоа беше награда како еден од најдобрите одбојкари? Ами не, на светско првенство ме носија како најдобар играч. Но тоа беше и друга награда. Во Рим беше светско првенство. Бевте и там? Да. Ко си дојдов од војска и одма 4-5 играчи клубо. Која година беше тоа? Која година беше? Сигурно 70-тите години. 78-ма година. 78-ма година, така, Стева Нацески, Перо Мирчевски и јас. Сега починат е Саше Думбаловски, Лало Мирчевски, така, како најдобри. И награда добивне одење во Рим. Таму неколку дена. Со автобус проходени и брат. Сигурно тоа што го видовте таму тоа беше посечување. Знаеш како, игра, мислам, Јапонија игра и италијаните. Влезени на загревање сат време пред надпреваро да почне.
Знае, како утакмица да игра. Значи, загравење максимално, жива вода да се направи, да ги смена дресовите, да облеча нови и да почне утакмицата. И сега замислете која е таа кондиција да тренираш сат време и да играш уште 2 сати или 3 сати од тој одбојката. Нема време, тогаш имаше промени. Немаше директни поени, него имаше промени. Така да можеше да си игра 2-3 сати. Која е та снага, викам за сите. Обичајно, ние излегуваме пред пола сат. Кој е сат и пол да се загреваш? Тоа беше прво нешто што го видовте од таков тип загревање? Да, да. Ви остана нешто како чудно? Така, искуството го ги гледаш тренинзите, ги спроведуваш на тренинзи, учиш. Односот на тие професионалци? Да, односот како е, нема тука. Како беше резултатот? Таму резултатот како Италија, беше? Италија, Јапонија. Тесен. 3-1, 3-2. Тука бе. Ама италијанците и тие се светска класа. Да, сега има и екипно, и репрезентацијата се. Е, во светската лига на одбојка игра. Најдобрите. А го спомнавте и Европското првенство. Што би останало споменот тоа Европско првенство? Во Скопје? Во Скопје? Секое првенство носи новини, носи во одбојката, носи тактики, носи... Сега нема прва, втора линија. Од сегде може. И видите, сервата сега е напад. Ја смечира сервата, треба да се браниш директни поени зема. Значи, игралиштето од 18 метри е тесно, или како да кажам, мало. Од секоја страна, од секоја позиција ја смечира топката. Значи не представува проблем? Никаков проблем. Да се напади. И сега, да се верувајте, сега сака, тоа е високо 2 метра, 2 метра и 7, 195 деца високи. Тогаш имаме варираме, кој висок, кој низок. Едните беа за во поле, пониските беа за во поле, одбрана, а повисоките беа за напад. Така беше. Сега, речи се изедначени во висината од сега се високи, не може сега, колко, се страшно. Колку кошакарите, толку и од да, речи да, се. Да, бара снага, бара агресивност, бара... Сега. Спомнавте овде дека се играше на асфалтно игралиште. Па како изгледаше таа игра? Дали беше, дали се случува со многу повреди? Со многу повреди. Како се чувавте? Нема, тоа е желбата. Да се игра одбојка, не гледаш тука на асфалт. Многу дан беа излижени косвици. Паѓаш лево, десно, пијачи право. Да ја спасиш топката. Сега да се случи така некоја средба да се одигра на асфалтно игралиште, дали би прифатил некој професионалец? Не. Не. Тешко. Сега видите, ја ви почне и на песок да игра по 20, по 30. Ама песок кој е друг, мада е многу тешко. Тоа е многу тешко на песок ти да рипнеш, да ти пропаѓа ногата, тоа е стварно, сака многу снага, многу мудрост, многу витрина, прецизност, така да, оне како ги нарекува, одбојка на плажа. 11. октомври, од секој пат, од самото постоење, имал таленти. Таленти за македонската репрезентација. И вие во книгата ќе видите дека колку клубо дал за младинската репрезентација на Македонија. Многу. Е, сега јас тој најмногу успех го доживеав. Ја спомнавте младинската во Скопје. Во Скопје. Уште на почетокот реков дека за незе. Да. Сакам да ви кажам дека ете одбојката било во Прилеп, стварно можела да има, ако се ангажирала управата на поголемо ниво, можеме да влеземе во прва лига, можеме да влеземе, оти стварно имаме одбојкари кои игра во Вардар, и во Работнички, или во Студент, за нас не играе, а наши играчи. Значи, можеме да влеземе, ај сега, тука се проблем средствата, толку може ли да обезбеда, и затоа сме имале сни биле во втората лига. Имаше овде спомнато дека прво место, значи сите сте ги победиле. Сите. Да, денеска со Матејашевиќ, да, денеска тренира на македонската репрезентација.
на македонска врата во Матијашка, да, денес, вчера и денес има ја надпревари во Струмица, да, пријателски, играме убедливо, убедливо ги тепаме, значи многу јаки бенне. Кој би беше свој играч, Владо Богоевски? Владо Богоевски. Владо Богоевски. И... Тоа е една легенда југословенска. Да, не, тоа е, јас викам светска легенда. Кој успеал, многу. Многу, тоа играше во други земји, али во Шпанија го достигна максимумо. И како тренер во Барселона и во Реал. Играш ти во Барселона и во Реал, тоа треба да си стварно квалитетен играч. И напре екипа од, ајде да кажам, од најниско, ја внесе без ни еден играч купен со шпански играч и да ја внеси во првата лига, на Ла Лига на Шпанија. Значи шампион да стане на Шпанија, после му отиде во Грција. Така да тоа е за Македонија и штета, што не се уклучи во македонската одбојка. Или да ја води, да држи семинари, да држи семинари, него отиде во Македонски олимписки комитет. И таму даде свој придонес. И таму даде, али можеше, и може, уште може, таков е, тој, такова е конструкција, може и ден денеска да работи во ОФАМА и да даде придонес за одбојката. Тоа е стварно исклучено, тоа е нешто феномен, светски. Подсетете се како беше играта заедно со Богоевски, како се работува? И дава инспирација. Значи, да играш ти према со Богоевски, тоа е... И да ти биде тренер Таки Джиков, тоа е нешто стварно невидено. Добивате една дополнителна сила? Дополнителна, да, сила добиваш. И пазете, кај него ода двајце на блок, да блокира. Значи, мене ми останува еден. Сега, ако не можам да ги избегнам тој еден, значи не вредам. Е, тука ние добиваме. Стално тој во текот на играта, кој ќе биде на мрежата, на прва линија, стално имал по двајца, по тројца на блок. И мудроста на плеймекеро, на дигачо, да ја крени назад топката, да ми ја крени мене, јас никој на блок. И... Така ги добивам и такмиците. Морам да спомнам 77-78 војска бев, тога се одржуваја армиски и свеармиски такмичења. Мене не ме пуштија како командант. Тие се има информации за секој спортиста, за квалитето. Зборувам за војската. И во Сплит тога се градеше Лора, спортскиот центар, многу убав центар. Тоа е беше нешто олимпијада, невидено нешто во армијата. Најквалитетните спортисти од Македонија, од Србија, од Црнагора, таму беме собрани. Значи беа таму Портнер, Ракометари, Ванчо, не разбирате? Јованус. Сите, значи, да гледаш такви утакмици, тоа не можеш да гледаш ни на светско првенство. Значи, до таа беше Југославија мојчна во однос во себе, али и спорто беше стварно на прво место. И Таки Джиков не водеше. И со Србија играме финале. Владо Богоевски, Петковски. Не пуштаја, реков, надворот од Македонија, дојме, јас сакав да одам рат на Морнарица, ама не ме пуштаја ради спорт. Играме утакмица, тешка, 1-1, 1-0, 1-1, одлучува трет сет. Го викам професоре, Владо Богоевски е клас, гледате дека ода по двајца, по тројца на блок. Не, тогаш беше овај коментаторов, Зоран... Златко Калински. Златко Калински, да. Тој беше тогаш. Тој беше одбојкар. Одбојкар беше. И јас му викам, кревеви мене. Кревеви мене, викам, ќе и тепаме, сигурно Србите ќе и тепаме. Цело време е на Владо. Владо беше се и се што, нормално. Му одеја по двајца, по тројца. И на првара го изгубивме
2-1. Послем то, се вративме во Скопје, анализи не собраја се, и ни даваја награду. И не чикне на полигона, ми ка Локвенец Глигурче, добива 90 дена награда. 90 дена. Знаете што значи тоа војска да добиеш? Тоа се 3 месеци. Значи, фактички служам јас и еден месец имав осуство, 8 месеци. Тоа беше нешто, така, тие беа најубавите моменти. Јас се заблагодарив, пошто служев сообраќајна полиција, војна полиција. На мојот вод го замолив командантот тие 90 дена да ги распредели на викенд на војската. И така направив, и му ги дадов тие. Така, тоа не беше проблем. Мислам, јас во Скопје служев, така, не ми било проблем. Значи, многу се ценеше, се почитуваше во спорт? Многу, спорто во се. Во се беше. Така. Послем тоа, иди да комет. Но да завршим со двојка, во 70-те години, кога вие настапувате и сте капитен на 11 октомври, имате два пати шесто место во втората Југословенска лига и еднаш дури петто место, да. Но впечаток е кај овие повозрасните што го следеле од дукарскиот спорт, велеа дека 11 октомври со малку поголеми амбиции можеше и во прва лига. Во прва лига, да. Што се случи, еве, 76-77 пред да заминете војска, Највисок пласман, петто место, дали можеше да се изчекори кон првата лига? Проблем беа финансите. Значи, проблем беа, јас кој ќе си дојдев од тренинг, кој ќе седнев на вечера, ако ви кажам дека пржев по 7-8 јајца вечерта, значи тоа можете, тоа е секој ден тренинг, имате 5 тренинзи, имате го недават, 4 тренинзи има. И так, дојде до една криза, заминеја за Скопје, и така, веќе 11 октомври, отпаднавме од втора лига, Македонска лига. Вие се речете од ЈНА? Да. Поиграв уште неко година така, видов дека нема никаква перспектива, дека се мачиме. Се мачиме и имаше таленти. Значи, можевте, но некако организацијата или финансиите беа проблем. Проблем беа финансиите. И тогаш, а ракомето беше во Тутунски комбинат. Не се викаше река Тутунски, ова е река Прилеп, него река Тутунски комбинат. Е, сега замислете, едно предпријатие да стои и на организација, да стои, а да стои, пример, водовод или мербер, ќе појда, дајди ми 1000 евра. Толку. За ракометот, после музичкава пауза, ќе разговараме, а и за малиот футбол. За малиот футбол. Но, уште да ме прашам, имавте понуда и од Вардар, чинам да, во кариерата? Да, кога освоивме првото место во Македонија го освои во одбојка, и та генерација, значи од 12-14 одбојкари, сите Таки Джиков не побара да играме во Варда. Ама стварно јаки бевме. И стварно тренираме во Скопје. Сите комплет, цела репрезентација? Цела репрезентација, меѓутоа иди на мене ме вика, не ме пуштија. Како носител на играта. Носител на 11 октомври бе главен играч. И сега не можете да те пушти, сета концепција, сета игра се засниваше, викам, не на другите, ама сепак, како главен играч, се засниваше на мене и не појдов. Не можевте лесно да се отделите од Прилеп од 11 октомври? И овде се запишев на факултет, така да. Не ве прашав, кој ви беше вака идол во одбојката? Што сте го виделе, а се сакале да бидете како него? Па, Перо Ненадич бил еден од врвните одбојкари. После Клуме Белазелка, Блаже, Николовски Блаже, да, играчи, играв со нив, али неш како тие беа ниски во играт, ама толку подвижни на терен, не можеше топка да му падне. Таков дигач, Круме и овој Блаже, Николовски, тој во Скопје отиде, од серва ќе ти крени и не знаеш на кого ќе му ја крени топка. Значи толку снабли, значи се има
svoje vrednosti. Vrednosti ima takve. I niski igrač i visoki igrač. Tako da ti je igrač. Imaš. Pokvenec, da se slučaše da zamenete vo nekoj posилен клуб, до каде би стигнале? Што мислите вие? Јас мислам дека долги години би играле во првата лига. Да, готово веќе ако се внесиш во играта и стануваш веќе дел од незе. Професионално ќе бидеш посветен. Професионално живееш од тука пари вадиш. И готово. И може да те запосла во некоја организација, тоа сепак клуба водеше, на место пари, добива не за послување. Не, во тоа време така и се случува. Да. Така и до растурањето на Југославија, така беше и со тутунски комбинат, и со кошарката, со пинг-понгом. Со тутунски комбинат по една музичка номера. Горчина бока радост
šta ka bilo, da ka te ostane. Nekoga što mi ja čuješ, ona naša ta. Zaigraj, puši srce, kreni ja čaša. Продолжуваме со нашиот разговор со нашиот драг гостин Глигорче Локвенец, еден од најдобрите спортисти, конкретно одбојкар на 11 октомври. За одбојката многу кажавме, има и многу и уште многу да се кажува, но времето е ограничено. Мораме да се свртиме малку и на ракометот, бидејќи вие бевте генерален секретар на ракометниот клуб Тутунски комбинат, кој имаше и женски екипи, и машки екипи. 24 години. Значи, овде во оваа книга за ракометот од Миле Талески, вака пишува за вас. Глигорче Локвенец сигурно е еден од најдобрите одбојкари што ги имал Прилеп. Тој преку одбојката се нареди меѓу најдобрите спортисти на Прилеп. Меѓутоа, тогаш кога сите мисля дека своето големо одбојкарско искуство ќе почне да им ги пренесува на помладите и ќе почне да го води својот 11 октомври како тренер, се определи да му помага на ракометниот клуб Тутунски комбинат. Значи, наместо да одите во двојката, да продолжите вие во ракометот. Да ви кажам, 79-та година влегов на работа во Тутунски комбинат. Одма работа таму во финанси и тогаш беше, Бог да си го прости, Мате Волнаровски, тој ме преди. Тој беше директор? Генерален директор беше. Извонреден и спорт. За спортот беше, значи, прва лига. И имаше се... Требаше да се најди раководител во Салава. Претежно беа физкултурци. Завршена, да, ДИФ факултет. И јас во еден разговор така, и со покојни Никола Тодоровски Чорве, тој ми беше финансиски директор. Ама викам директоре, ајмо викам јас спортиста, реков да појдам таму да конкурирам. Ами зошто ми викате, си економист? Шо бараш, вика таму? Ами викам, не можам, јас не таков сум по природа, не можам да седам на едно исто место, да книжам, финанси таму да плаќам. Сакам динамик. Добро, вика, нема никаков проблем. И одна, нареди, тогаш директорите, раководител да бидам. По една година искуство, значи раководите на универзалната сала, да, при Тутунскиот комбинат. Да. По една година, пошто раководството беше сето, управата беше од Тутунски комбинат, ме назначија за генерален секретар, ги воде. И она искуство што ги има во одбојката, сето. И како Тутунски комбинат, како ракометен клуб, добив една страшна искуство. Значи, ракометот ми даде такво искуство, такви су такви луѓе низ Југославија, да контактираш. Со врвни клубови? Со врвни клубови, да се разбереме. Тутунски комбинат ги имаше најдобрите услови во Југославија, во однос на сала, значи своја сала. Секој затоплена? Да, секој пат затоплена. Во зима? Кога шо сакаш да тренираш во секој време, свој хотел, Во Охрид, за припреми и собствен превоз. Значи, од тие услови немаш. Али во лимито на трошење на пари, сепак бевне, сепак, тоа јас викам работнички клуб, сепак бевне одредени. Не смеш да трошиш толку, синдикатот уделува. Затоа и со собствен играчки кадар. Да, имаме. Да. Редкост доведувавте играч од страна. Голман, пикер, Десенбек, така. Кај што бевме оскудни.
леваци, многу тешко беше. Имавне ми е, ама така. И комбинато беше стварно, имавне условни и тренерите секоја година одеја во на семинари из Југославија на едукација. Така се работеше. Јас денеска зборувам дека најмладите за зборувам за Бозара, Бозаровски гоце, Велјановски пеце, то си беа на репрезентација, кај се постигна извонреден, не викам за Тошко Арапчевски или за... Предходните генерации. Да, предходните, или за Ангеле Гулевски, или си то така беа... Кузмановски. Кузмановски, да, и покојни. Тие беа врвни. И ден денеска тие, ако му се понуди нешто, може да работи. Ама на еден друг начин, на еден чесен начин, не да го викнеш ти и да не му платиш него. Значи, па, тие не бара и јандици евра, тие бара скромно. Значи, тие има и одговорно искуство кој може да му го пренесе на денешниве ракометар. Огромно. Значи, југословенско, ајде така да кажам. А југословенски беше ракомет врвен. Во светски рамки. И штета, ние податак и можеме да дискутираме за тоа. Имавте во клубот повеќе категории и од женска конкуренција екипи, да. Од сениорска, значи, младинска првата, и во младинската школа. Првата екипа беше сениорската екипа, потоа младинската, потоа кадетската, потоа пионерска. Значи, како кај башките, така и кај женските. Имавме многу квалитета, имавме тренери поставени во гимназија, во училиштата, дек бара, ако пример, изведеш квалитетен играч, ние те наградуваме со 100 марки, со 200 марки, тогаш. Значи, даваме средства и тогаш беа поангажирани. Мотивација една. Да, мотивација му даваш да не изведе. Инако со што ќе му го земиш детето? Еве, денеска така се работи. Денеска ништо. Ми зедоја мене од бајкарките за репрезентација во Кичево, во Пелистер, ги зедоја, никаков ефект не. Сакам да ви кажам, значи, стимулацијата беше многу добра и овие тренери вадеа доста квалитетни. Тоа беше една огромна организација. Значи, организација, која товар... сакаше многу. Значи, работа од 7 сато до 22-23 сато. Кога ние да појдевме таму во салата, венедуваме да, вас во да. Таа канцеларија или во тој објект. Се организираш. Постојано нешто се случуваше. Се организираш. Или тренинг, или напревар. Од тренинзи распоред, од чајој, од сокој, од кафина, од не знам шо, не. За хигиена, шапори. Тука морам да го спомнам, доктор Гешовски, доктор Пецел Ханесиан. Тоа се страшни доктори, спортски доктори. Значи, кој придонесли ептен за тутунски комбинат. Ето, до се. Вервам дека ќе се сетите на еден значаен настан 81-ва година, бидејќи вие сте 89-та година да, играле секретар. Да, да. Тутунски комбинат игра квалификации за влегување во прва лига во Даниловград. Да. Дали да. Можете да се подсетите на тој настан? Со Раковица? Со Раковица, да. Тогаш... И Кристал од Заеч. Пред тоа сакам да ви кажам. Еден момент. Сето ко се растуре и разговарам со покојни Никола Тодоровски Чорве. Идеше кај мене во канцеларијата и ќе бијаме кафе, сок, ќе разговарам. И во еден момент му викам, директоре, да имам вакви услови како тутунски комбинат, вие ги давате како генерален директор, јас ви гарантирам дека ќе направам прволигашка екипа невидена. Европска. Нешто ми вика, вие ќе слушаме, ми вика. Нашата поента беше да воспитуваме деца, да до втора лига, оти сепак средствата се трошеа, ама средствата во прва лига се енормно зголемени, оти треба да купиш за Европа квалитетни играчи, така? Ние ако имаме 4-5 играчи, ама рачуни до 14, или до 12 и 15 треба да значи сака пак. Значи нашето место беше тука некаде. Тука, втора лига, да. Дали. И ко се растури Југославија, ако се сеќавате, 90 во Врајни играл, не? Тогаш играше 92-ра. Да.
92 година, во Врајни ги тепавне во Врајни, влеговне во Југословенската лига, ама за жал се растори Југославија и имаме квалитетна така, екипа. Значи во Данилоград сакате да ми кажете дека немавме амбиции? Не, имам не амбиции, ама тоа па бе игри. Ние немавме со наши играчи ние бевме. Значи ако земевме со Вачето, со Волко, со Бесимов, со овие од Велес, Тутарков, Брајчата, не разбираш? Арсовски играше исто. Да, имам неквалитетни играчи, ама тогаш и судите и некои работи други игри да ја во игра, така да не можеме да влеземе. А имаме и во Белград кој играме квалификациите да ја квалитетно десет изиграе. Но сепак најуба беше 92 година кога заслужено го освои на првото место. Тоаш веќе беше обезбеден пласман. Пласман, да. Но се растори федерацијата. Се растори, да. И доби, викам ти вие да контактирате со Црвена Звезда, со Пролетар Нафтага, со Партизан. Па со Пелистер одеќе игра прва лига, па салата му е давала наши гости беа. Разбирате, тоа е стварно. Организиравте и турнири Гана Мери, беше да, популарен да, турнир. Да. Беше. Организирам не се, во однос на наградни игри, тутунски комбинат, телевизори, велосипеди, па викенд во хотелите, се нешто. Цел град сакаше да види еден убав настан, ракометен настан. Да. Имам не публика, и женската екипа беше силна. И женската екипа, имам не публика, ние страшна публика имаме, своја публика имаме. 2000 публика имаше, немаше. Игла хај да фрлиш. А кога игравте во салата на Македонија, дори и повеќе публика да, собираше. Да, тоеш, која година изгоре салата. Не, и предходно кога тутунот се беше како магазин салата, неколку. Да ви кажам право, не дека тутунски комбинат немал простор да го смести тутун. Само имаше контра натре во самата организација дека е го нејче ракомет. Не сакам да хвала ми, разбираш и да ти не на најубавата сала 73-та година од Белград кој ќе видиш, тогаш е направен за 100 годишнина покојни Душко Боцески, да направиш онаква сала, онолку топла, онолку убава, и да ја запустиш ти да ја најдеш за магазин замерен на сватливо. Значи тие не били луѓе спортисти. Ти и нечи, го не иќе спорт. Јас така тоа го квалификувам. Една сала која има и најубава локација тука во центар. Во центар, и ден денеска да не работи. Да има долг таму што ти ја знам за струја неплатено 15.000. Кој е тој? Партизан не може во Партизан. Ракометари не чуда во школска сала. Тоа е сала. Сака ширина, сака публика. Ајде да се подсетиме во Салава. Амбиентот беше прекрасен во универзалната сала, бидејќи бевте вие раководител. Интересот за билети многупати поголем отколку што има билет. Да. Што се случуваше? Имате некои сеќавања? Ги заклучуваме вратите. Не можеш повеќе. Не може. Ќе ви кажам и за малиот фудбал, и за ракометот така било. Се барало карта фазла. Ни се заклучувале да не ти свршиме работа. Значи не можам, невозможно. Сите ние добиваме по 10 гратис карти, така, управата. И се знаете колку пријатели имате, колку другари имате, колку родни. Не можете на секого да му излезете во пресрет. Најпосетени надпревари вака, кои ви се во сеќавање? Со Варда, станате пачката со судите, со овие начевци, да. Тоа беше така тажна слика за ракомето во Прилеп и во Македонија, што се случи таков. Со Пелистер исто имаше... Со Пелистер, да. По квалитетни помоќи. Но првата сезона тутунски комбинат сепак играше во првото финале за добивање државен првак со Пелистер. Тие три барашни превари, спомнавте и салата кога се изгори. Да ти кажам право, Вардар го тепаме во Скопје. Јас организирав во Липа ручек, играме со Вардар овде и после на превар ги носев на вечера.
i ko će pojede nivo Skopje, nivo Zvrajće je ti. I toj moment se sećam, go tepa ne varda do sred Skopje. Mihajlo Mihajlovski, svega što vardar je, sobstveni, toliko izrevoltiran, ne dojde na večera, toliko počna po mene da, da kara, da vika. Kako možeš tutunski kombinat da go tepa varda? A nije, znaš, ima neše gađi od i rakometarive i... Така, и на вечерата ние ова, ние сме вардар, вика. Ние да ги имаме вашите пари. Но тој контекст. И со Пелистер биле најдобри утакмици. Пелистер, вардар, младост, богданци. Долго време тутунски комбинат беше на едно многу високо ниво. Високо ниво и многу неценеја, многу. Ама тоа условите, игески, условите кои ги имаме, стварно најдобри услови. И организацијата. И организацијата, нормално. Бара организација, нема тука, милиција, контакти со милиција, обезбедување. Иди две и пол илјади, а наша васала беше 1413 седиште имаме. И се замислите, илјади... Тоа е премалку за прилеп, колку што беше интересно. Балконите, постоеше можност таваните да паднат балкону, кај што стоја. Цело време тука ги растеруваме гледачите да не стоја. Па да не ви кажувам за турнирот. Желбата беше многу. Ајде да се прафлиме на турнирот. Значи, турнир во мал футбол, дали почна 79-80-та? Епа, тогаш беше имавне младински организација во склоп на организацијата. Зборувам на Тутунскиот комбинат. И дојдов до идеја да организирам турнир во мал футбол заедно со младинска организација. Имаше квалитетни деца, значи волонтери, денешни волонтери, без никакви надокнадок, работевне. И кога почнавме турниро, значи, 85-та година, пополека... Почнавте 79-та, а сега... Да, се кажувам, да, доби неочекувани размери. И е самио не го очекував тоа. Не го очекував, верува, во еден момент ме вати страх. Во, сака... Работава, сака луѓе, сака комисија. Значи, многу екипи, многу потреба од суди, од организација. И ги вклучивме, покрај младинската организација, ги вклучивме и вработените во Тутунски комбинат, ги вклучивме професоро, почитуваниот професор Лјучо Печијарески и Дрзман, Кире Дрзман. Страшни, викам страшни во позитивна смисла на зборот, како организатор. Премногу големи љубители на... Абе, чести, она, да му даваш награди да е неќе. Толку залюбен во малиот футбол. Ко видоја дека ние работиме и ни се придружија. И ги прифатив. Стварно, луѓето вреда. Ќе научиш нешто од нив. Ко почнеме да работиме, от имаме формирано комисии за суди, за прекршоци. Се имаме. Значи, лекарска комисија. Се тоа беше на ниво. 85-та година достигне 180 екипи. Ле, си викам, сега што правиме? Работиме... Од цела Македонија? Од цела Македонија, ама че беа заинтересирани и од Србија. Како наши беше оде во Загреб. Во Белград. Во Белград, кај беше таму, така и тие беа заинтересирани. Ама се треба нешто и треба се... Кога може ти да игра? Значи, кога може? Не ти, почекувај, него ти ако ќе се слободни. И игески дојдовне на идеја награди. Имаме многу награди. Секојдневни награди? Да. Луѓето дневно, сега како да се сеќавам, 15 награди дневно. Значи тие беа во патики, во поправка на чевли, во 3 кило месо. Разни производи, да. Во поправка на чевли, риби 5 кило. Значи сите што брашно, вреќа, калорифери, што ти ја знам, транзистори, јас ги бев за обезбедување на тие, ни цела Македонија, ни цела Македонија. Се сеќам дека одвај ги донесувавте тука. Абе, тоа е чудо некој. Некои големи беа еден товар со... Абе, нешто невидено. И ми се јавува телефонски. Ми вика, бабите, тогаш баби се, а се починаци. Абе, вика, Чедо, да си жив и здрав, веле. Дома со дедо ти вика, само се караме. Тој легнал нови кревет, јас нови, па че стани. Цел ден денес, од сабајле, од 10 до вечер, до
10 сато и ќе ми донеси вика награда. Значи, беа презадоволни. Ко почна веќе публикава види по 2000, 2500, трибини веќе падна. А ги че, да спомнеме еден феномен. Публикава не само што доеѓа во салава, со музика. Туку се задржува и со музика. Се задржува цел ден, не си оди дома. Не си оди дома, да. Свем сендвичи. Каква е таа љубов кон овој спорт? О, на тоа е чудо некој. Значи до толкали, аз ми јас. Значи доаѓа во 10 часот ако почнува и во 10, 9, да, да. И до 22. Да, родителите децата ги бараја во салат. Имаше сендвичи, сокче, кафе да се напија. И дојдов до идеја, веќе почна средствава да се ние самите, не да ни помага тутунски комбинат, него ние самите, дојдов до идеја, Дујче, тогаш беше градоначелник, Шатор Илчо. Да ни дај простор за Дујчан место, локација да ни дај, а мештата да ни дај будка за продавање, селбич, киоск. И кола. А тутунски комбинат, ние како организатори, да купиме кола и уво. Леле. Абе, то лотарија спроведавме. Овде во центарот продаваме карти. Не, како да ви кажам. И јадници продадени. Абе, и јадници. 10 коли извадовме. 10 коли извадовме за една кола. Не знам колку пари беше тоа. Чинам дека над 20.000 продадени. Абе, да. Тогаш беа, Бог да си го прости, Джумерко, екипата на Хихурику беа ги поканив да дојда за финалето. Имаше една одлична програма. Да. Забавна програма. Сето со програма, ништо нема. Ги однесов наручек во кај Лјупчо Панорама. Ние да се средиме. И да натре 2000, натре 2000 имаше публика, а надвор 3000. Чека да влеза. И иди, и ова Мара Попара вика, па ти Джуме ненормален си ми вика. Ти ми вика овде ме носиш, како не може ми да влезе, и стварно не може да влезе. Со некакво обезведување, влего ја натре. Учесници ви не може да влезе. Не може да влезе учесници, ја оплатено е сето. Така да, тие, мислам дека не да се повтора, апсолутно. Не може, али организатор, целосно викам, организацијата беше покриена до танчина. Значи не можеше пиле да прелет. Се се знаеше. Секој си работеше својата работа. Вие бевте присутни. Автомобил е нас или неколку пати се доделуваше автомобил. Да. Па тоа телевизори, автомобили. Па... И сега после ко помина то, месменија. Други работи. Месменија. Наредната година сакав да дам стан. Едно и пособен стан, и двособен стан. И то ние како организација ќе го плаќаме. Значи немаше врска тутунски комбинат. Ние, универзална сала. И дојде до некој тумбуреци од такви луѓе, имаше, знаете, не сакам имиња да му кажувам кој... Зошто е Гиче? Зошто е Јанко, Петко, ме разбираш, на таа позиција дојде. И готово, се растури турнир. Еден момент да ми го објасните. Ги спомнавте десна и лева рака, да речам, до вас беа Печијарински и Дрзбановски. Да. Како се одвиваше жребката до 2 часот? 4. Или 4 часот са бајде? До 4 сато решаваме. Каква е таа жребка? И светско првенство нема толку долга жребка. Да. За малиот футбол. Многу екипи беа. Многу екипи. Треба да внимаваш. Че те намести некој. Имаше случај. Охрид, доктор, еден познат доктор во Охрид, играше футбол, ја наместија утакмицава за да оди понатаму. Ама не можеш ти... Имате строги прописи. Има строги правила, гледаш утакмицава наместена. Гледа Печијаре, гледа Дрзман. Седиме до 4 сато, се расправаме, организираме. Кога во 4 сато, тропа некој на врата, заклучени, кај мене в канцеларија, тропа на врата, жената му на Печијаре. И дојдов, вика, вие нормални сте, вика. Дали сте нормални? Тоа немаше мобилни телефони. Ама немаше мобилни телефони, ние. И фиксни палку имаше. Абе, ништо, ни јаде, ни пија, ништо. Само сок можеме да се напијам и кафе, другото ништо. Значи, до 4 са бајле? До 4 са бајле и правиме распореди, нормално со целе, со бајче, со,
Значи, многу убави спомени имате. Е, јас не одам сега, не одам, организираа турнир. Не дека јас сум го организирал, може друго време то било. Ама јас мислам дека времето е исто. Само ние стареме. Времето се исто, однос, ако сакаш да организираш, направи. Значи, направи, оди, никој не ме да одбие. Ден денеска да појдам, ден денеска, вие го организирав турнирово одбојка, така? Видовте колку награди, колку плакети, кај да појдам, отворени ми се раце. Гиче, кога поминувате сега покрај универзалната сала, какви чувства имате? Не врвам често, ни е малце криво. Избегнувате да... Избегнувам, да, не можам да ја гледам салата во на како што е сега позиција, сето искршено, нечисто, направине, морам да го спомнам во времето на покојни се напред покриво. Значи, 100 години дадоја гаранција. Се мени паркето. Парно граиме од комбинато. И да се пусти она сала, онакви услови, не можам да сватам. И криво ми е. Криво ми е. Јас мислам дека ви се навраќа убави спомени кога ќе погледнете не, салата. Не да ти кажам. Се, скрос се измени. Од една убава работа, јас не викам дека бем не сијајни. Меѓутоа, сега кој ќе го правиш ова време, кој ќе го споредува со нашето време, нема шанс. Шанса нема. Од чиста љубов. Тука треба да го завршиме разговорот, меѓутоа да не пропуштиме. Сега, моментално, со што се занимава Глигорче Локвенец? Да, ја зедов, ми остаја аманет старите одбојкари, починати одбојкари, ми вика да го земиш одбојкарскиот клуб 11 октомври, женската екипа. Женската. Јас можам и машката, ама немаш. Ја зедов екипата, почнав да работам, за стварање на екипа не можеш за година, за две, за три, него ти треба пет, шест. Тоа е процес. Е, процес, тоа е долу, треба селекција да извршиш. Го направив тоа. Значи, имам не, претланска година, имам не страшна екипа. Се такмичеме. Добивав, единствено пари добивав од собрание. Овие. Постосно издружение на граѓани, ти ли помага со 500, најмногу до 1000 евра. Значи, најмногу до 1000 евра. Направим екипа, гимназијата во контекст на цела Македонија, училишен спорт, го освои првото место во Македонија. Тоа е извонреден, на орде, успе. И то беше сет. Децата пораснаја, ја направив, имаше неколку состаноци со градоначалникот, Гриче, ќе ви помогниме, ќе ви дајме, јас направив целосен план. Значи, за сите трошоци. Не барав никакви надокнадувања, него само да ја вратам од двојката во Брилев. И машката, и женската. Не добив. Вет ми дадоја обечање, меѓутоа јас не добив. Не добив никакви. Школи, работа, 4 школи има, 5 во Прилеп има. Сакав да ги класифицираме, да направиме во тертипо на србите. Значи, да го земиме една комши и така, да земиме како тие има успех. Не можеме ко нив, ама малце да го доближиме, за да имаме во прва лига. Кој е концептот на србите? Како? Кој е нивниот концепт од Србија? Тие, например, а таму може само градоначалнику да не свика. Пошто тој ни дава пари. Елате вам, и за кошарката зборувам, и за пинг-понг зборувам, и за ракомето зборувам, и за сите спорти. За сите. Кој е тој модел? Има 4 школи, така, во Прилеп, одбојка, девојчина. Че ги викнам. Еден ќе се вика ОК Прилеп или ОК 11 октомври. Не е битно. Сите ќе работите 4 школи за ОК 11. Ние ќе ви даваме по 500 евра, вие ќе си работите. Ама, ќе работите во теко на годината, ќе извадите едно до две деца. Тоа е. Договор подпишуваме сите 4 школи. Тренер не мораме јас да бидам. Тренер секој може да биде. Меѓутоа, не можам тоа да го... Тоа Србија го има. И сато има успех. А ние се караме. Е, оти Гиче да биде, оти Зоран да биде, оти Јанко Петко да биде. Дури тоа не го постигнеме, нема ништо. Само ќе биде, аха, Гиче работел школа. Еве децата ми заминаја во Кичево, 4 деца заминаја.
е репрезентативка, има Пелистер на Македонија, нек ни беа во Србија. И то деца се, сега е прва година, сега имам неколку, девојчини имам, страшни, шесто деление, седмо деление, повисоко и од мене. Шо, ќе работам, ќе ми го дам на некој друг. Тоа е, ја сакам градот. Сепак, вчера, кога ме побарав, вие бевте во Соколаната, да. Односно во Друштвото за телесно подготовување, да, да. Партизан. Да. Тука сум цел ден сне тука, формираме друштво на Сдружение на спортски ветерани. Значи, целта е да даваме и помош, помош на оној кој ќе се организира нешто, и помош во искуство. Значи, тука постоје ракомет, одбојка. Да, вашите совети се драгоцени. Тоа е од сите профили, составен тој. И да не можеш ти од арапчески тошко да земиш совет, и од помладиве, кои биле тренери на презентација. Кој е достоинство јас? Колку членови број тоа сдружение? Имаме доста, доста, доста. Често се состанувате? Состанок, одиме на сега ги пративме во на такмичење на Шартманина, на скијење. Прво место ветерани. А значи имаме и скијачи. Па скијачи имаме, се имаме, нема проблем. Одбојка ветерани има, ракомет има, ги помогнам, не, минатата година за турниро овој Таста Лара. Финансиски. Колку што можеме, разбираш? Ние добиваме од собрание. Ни доделуваат 20.000 денари. Добро, сепак, значи имате активности? Имаме. Не можеме дома така да седиме. Вие сте навикнати на еден динамичен живот. Тешко е, тешко е, се бориме, али испуштиме, да знаеш, една генерација, женска генерација, сега се тие втора, прва втора година на... Збруваме за женската обојка. Да, женската. Имам... Доста ми се јавува родители, какви ќе почни со машки. Не може. Веќе, јас сум 70 години годам. Толку е. И си викам, ако можам, ако дај Господ здравје, уште ова неколку години да створам, има стварно добри девојчина, има стварно добри девојчина. Значи, без да купуваш играчи, да створиш наши девојчина. Да е. За прва лига зборувам. Прва лига на Македонија. На Македонија. Локвенец, тука завршуваме, ви благодарам многу што дојдовте. Во наредна прилика, сигурно, уште една епизода, може би и повеќе епизоди, не, да направиме за вашата кариера, а повеќе и за сегашни моменти. Само здраве, Господ, на сите, пред се на младите, така, на сите спортисти, да му посакам здравје, сите тренери. Се најдобро. Благодарам. И да се видиме пак. Да се видиме пак, нема проблем. Ама од млади ве да видам, дека да имаме успех. Значи, ако наредната сигурно година, да имаме успех во одбојка, во ракомет, во пинг-понг. Или имаме со обштинските власти разбирање, нешто на помалите спортови да ни дава повеќе средства. Сите заедно мислам дека ќе успее. Може, може, може. Јас на тоа знам дека има проблеми. Ама воспитувањето и спортскиот дух на секое дете е многу битно. Отколку да се бори со дроги, со алкохоли, со цигари, овде иди спортуваш, воспитуваш, успеси. Тука нема цена. Благодарам. Поздрав.